Македонските граѓани се најнесреќни во регионот и се на дното во Европа. Тие се на 87-то место од вкупно 137 држави од целиот свет на најновиот извештај за среќа на Обединетите нации. Според него, посреќни од Македонците се жителите на Хрватска на 48-то место, Босанците 71-ви, Црногорците 67-ми, Албанците на 83-то место. Најсреќни од поблиското опкружување се косовските граѓани на 34-то место и Србите на 45-то. Граѓаните за Гласот на Америка велат дека актуелната економска и политичка состојба во државата се главна причина за тоа. Ја мислам дека несреќата сами си ја направивме. Дадовме име, дадовме историја, си дадовме све, све испродадовме. Зашто да бидеме среќни? Зошто е така? Прво, мрзливи се, не работат. Друго, не се организирани. Трето, народ кој не читат, не може да напредува. Приликите и платите се замината од Македонија. Нема кој да ги организира. Вие лично среќен човек ли сте? Се чувствувате ли среќни? Јас до некаде сум среќен. Ама и не сум среќен. Зошто? Децата не ми се тука. И каква среќа ќе имам? И заминаа децата и тоа е тоа. И ме даваш власта, а не мислиш за народот. Економската е катастрофа. Има луѓе по контејнери секојдневно, значи, леб не може да изједе накрај со фамилијата. Но некои имаат поинаков став. Има и понесреќни. Човекот секогаш треба да биде задоволен со тоа што го има. Оние што се, да речеме, Турција и што настрадаја од земјотрес, уште полошо живеат. Ние сме среќни. Пензионерите. Во слобода живееме, имаме јадење, пиење, природа убава, Охрид убав град. Јас да ти кажам, 72 години имам, пресреќна сум. Од народот, од храна шо јајме, ко работевме времето, плати, јас сум пресреќна. Дојди да видиш шо се пазар, секој кукат, секој имат. Да знаеш од мене, ево, повозрасна све. Сите имаме. Така е, само народов ние сме научени да кукаме. Јас многу среќен сум. Девојки покрај мене, брат, убав град живеам. Шо? Шо ми треба повеќе? Гледаш дека имате среќни луѓе. Знаеш што е најважно во животот, брат? А? Што е? Се разбуди жив. Ако не се разбуди жив, ништо друго не е важно. Од македонските граѓани од европскиве земји понесреќни се само жителите на Грузија, Турција и Украина. Посреќни од Македонциве се дури и жителиве на Конго и Јужна Африка. Шеста година поред најсреќни жители има во Финска, потоа следуваат Данска, Исланд, Израел, Холандија, Шведска, Норвешка и Швајцарија. Последни на оваа листа, односно најнесреќни, се во Авганистан и Либан. Светската анкета на Галуп, која е главен извор на податоци во овој извештај, кој годинава се објавува по 11-ти пат, бара од испитаниците да го оценат својот тековен живот како целина, односно да одговорат колку се чувствуваат среќни и зошто. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.